i gospodo, ljubitelji sporta, dobrovečer, dobrodošli u veštena emisija Arena. Oni što ne sledat redovno zna da rešavam i probleme kada što ima. Kažu me za uboji momenti, kritikuju me tamo kada što treba. Međutim, i sledi me mladi i nadležni sportisti postojano. Jedan od njih je večerova sa nas, koga pred 4-5 godini mi se čini, ajde, toliko otprilika dojde kje nas beše devojče koje što može bi pokazuvaše uspjesi, imaju ta beše se ušte devojče ne znaju kako će se odbiva nizinata karijera. Sljedeći je, od godina u godina, već je izrasna u istinska devojka i istinski prezenter na Makedonija, na dvora država, nezina najubava reklama, najdobra reklama. Bileći onamo kada je što odi, odnosno zlato, i eventualno ovdje onda ponekad je srebro, znači sve dole, sve podole je neuspjeh. Deka je taka pokazuvat i nekoj neumjesni raboti koji što gi kažuvat i pravat predsjedateljite, može bi i funkcionerite u federaciji, tako da što ta sportuva. Pa počne otpusti straf, a je tako da kažemo da je izabronuvat i da se nadprevaruva na odredeni nadprevari i slično. Znajući ne toliko radi od toga kada dolađa, toko pretpostavljam znajući da nivnijat nad prijavarac ne bi imao šansi. Eza, sada to ti razgovarame sa Neze i sa Nezinijat trener, Aleksandar Acevski i Katarina Acevska. Dobrodošli u emisijata Arena. Po ne znam koji pat, međutim, sve koja še ima zašto. I ako dobro se sjećam, postane pat bio negdje u januari mjesec. Da. V emisijata i od toga što ovdje 7, 8, 9 mjeseca koliko se slučio mnogo raboti. Prekrašt medali, pehari, učestvo na turniri i neubavi raboti. Može bi jasni ispomirao me. Če kažem za sve po nešto, Kate, dobro dojde u emisijeva. Rekao, izrasna jedna istinska devojka, osim što si i ubava, i zgodna, i visoka, i istinsko lice na Makedonija nadvor od država, a ušte povećaj poradi ovije pregaš medalje i trofeje koje što gi donese već delovni se ovde. Posljednota beše vo? Posljednota beše vo Sarajevo. Vo Sarajevo, tuka ima medalot? Da, tuka je medalot od Sarajevo i... Daj mi ga da ga pokažem, ja gledaj kad ti izboruvaš. Evo, Baže, te molam, evo, medalot, da li može da se približi ovdje, i peharot? I peharot. I peharot. Evo ima koji što da vidi, koji svakam može da vidi, a ima, vjerojatno pretpostavljam, na ova kamera, čini? To je zlato, ne? Zlato. Tako je. Zlatni medalji, evo, istočno Sarajevo, golem turnir. Ti slobodno zbrojuje si koliko borci brojuješ od prilika? Brojuješ od prilika 400, možda plus minus, ama definitivno već 400. Tako je. Голем турнир, многу борци. Благодарам. Многу категории. Ама ето, испадна. Колку борби, колку борби ти треба да дојдеш до ова упово тешко? Две борби, имав две борби со Словенка. И девојчето иако беше малце повозрасно од мене, имаше 20 години. Јас успеав да ја победам. Девојчето беше фер, се беше фер плен, немаше повреди и мислам дека тоа е најбитно. Odlično. Prethodno, ova je od? Ova je isto od Bar. Dobro. Zlaten medal. Tamo se borev so protivnički od Crna Gora, so dve devojčinje od Crna Gora. Jednata je pobediv dobro, bez problemi. Втората борба имаше некои проблеми. Нешто дојде до судија проблем, ја запреа борбата, ама битно, и таму си дојдов до златниот медал. Добре, за тоа, зашто ја запреле, како предпоставам Александра ќе ми каже, тој опен, читамо тако опен, таа златна... Тој е златна Србија, да. Од Србија? Да. Ова? Тие пехари се за најдобар женски надпреварач, обшто на цел турнир. Да, и тоа имаме. Во Сарајево во две категории изема две златни медали, доби и пехар за најдобар женски борец на турнирот. MVP, што би се рекло. Кошарката може би у спорта. Да. Александр, ти си и тренер Незин, и истовремено и татко.
Кажи ми, какви се емоциите кога си на страна, имаш ли време да бидеш горд или кога си горд, на крајот или во текот на борба, дека видиш дека Кате веќе победува, дека е супериорна и така натаму? Какви се чувствата надворот од терена? Па знаете како, кога сме на турнир, кога сме во борби, немаме многу време да размислуваме за емоциите. Може би после тоа, кога ќе го освоиме златниот медал или пекарот, после тоа можеме да размениме некои мислење, емоции и такви работи. Меѓутоа, за време на борбите, стварно сме посветени, онака сконцентрирани. Дури и ги пратиме предходните борби, ги гледаме у која категорија, кои девојчиња се, па како се борат тие девојчиња во предходни борби, за да знаеме која тактика и стратегија да... Предходно да... немаш, немате можност предходни да ги анализирате противниците? Па имаме кога се борат они меѓу себе, другите девојчиња, па гледаме која што поседува. Да, ама тоа е тактика, тактиката да спремате непосредно пред... Да, 10-15 минути. Е, сега има девојчиња, барем зборам за бивши словенски простори, што веќе ги знаеме. Со години се бори против нив. Плюс-минус некој ново ќе дојде или некој ќе отиде у сениорки, меѓутоа горе-доле ги знаеме. Секој ќе отидеме на некој надпреварување големо балканско-европско, тогаш веќе мораме у тие 10-15 минути да спремаме стратегија и така. Дури, многу интересно е што некоја стратегијата правиме и за време на самата борба. Значи, у тие 3 минути знаеме да смениме некоја тактика. Ако сме се излажале, да речеме, во тие 10-15 минути предходно која пратиме, знаеме да се коригираме во првата минута или минута и пол во текот на борбата и да го смениме резултатот. Сега ме интересира на друга работа. Викаш кога сте на големо надпреварување, кога се надпреварувате, кога се бори Кате со некој непознат, да кажем, било која држава, ти, како днесен тренер, треба да отидеш, да оставиш нешто само да отидеш да ја гледаш таа претемничката евентуално борба две предходно, за да дојдеш после да ја кажеш на Кате што да спремите тактиката, за тоа време Кате што пак ги гледа и она или заедно да те ги гледа? Па зависи, некојаш се загрева, некојаш ги гледа. Зависи како имаме време. Некојаш кога се репа санжи, имаме и по 20 минути време да спремиме. Одиш сам, ти сам одиш, немаш некој со тебе помошник? Не, немам. Имам помошник од Штип, тренерот, меѓутоа он си ги прати неговите борци и така. Успеваме да спремиме, не е проблем. Видете, прво, јас сум сигурен во неа, колку е она спремна. Така да ние излегуваме на мекден со многу борци. Нема се некој што изгуби, тоа е... Мора и да изгуби за да знае каде греши. Памтиш кога е било тоа последен пат? Било? Па да, кога беше, не знам... Да, на Европското, точно. Кога беше тоа? Па Европското беше на Крит пред 5 месеци. За жал, она скина мускулно влакно на 7 дена пред турнирот и на толку 35 дена, секој ден подготовки, 7 дена пред европското скина мускулно влакно. По два пати во денот одевме на терапија кај врвен спортски лекар. Во петокот пред да тргнеме, лекарот забрани она да учествува на турнирот, меѓутоа тоа веќе 20 дена пред да се одржи европското е и договорено и платено и так. Сите тие работи, процедури се завршени, дури имаме и ждреб против кого се бори и ние решивме, одлучивме да Дали. Се појавиме поради тоа што се разбира и други деца водаме на такви големи турнири. И решивме со Катерина да одиме, па макар и да ги предаде, односно да ја предаде првата борба, чисто да се појави, затоа што ако не се појави, воопшто нема на ранг листата да искочи. Так. Ако се појави и да ја предаде борбата, на тоа европско првенство беа најдобрите 8 од цела Европа и 8-ма да е пак е добро. Со оглед на тоа дека има многу девојчиња што не дошле. Па првата борба против Израелката ја победи фулу и поно нака како да тепаше мало дете. Буквално како да тепаше мало дете. Веќе втората борба и беше за медала поради тоа што Црногорката првото коло имаше спортска среќа чекаше. По-добар од дуелов. Не сакам ни да се посетам на настанов, меѓутоа, ете, ја отворивме темата. Па, добро. Црногорката е актуелна втора или трета у свет, и тоа е многу важно да се каже. 12-11 во последна секунда победува Катерина. Тренерот нејзин дава челиндж, пошто со вар систем добро. Се големите надпреварувања. Едниот судија е за нас, односно вика дека е во ред 12-11.
двајца судии викаат дека било истечено времето и борбата ја враќаат на 11-10 и победува Црногорката. И ние фактички остануваме без медала во тој момент и во борбата за трето место губи од една германка. Прво ја штедевме ногата. Да, јасно. Не ни беше воопшто важно. Не беше ни битно веќе. Не беше важно. Второ, некако паднавме, морам да признаам, и на психа. Емотивно бев скршен и она и јас од добиена борба, од медала награди, да излеземе. А таа категорија беше некако интересно, чудна. Имаше французинка, имаше румунка, имаше две германки, украинка една, имаше црногорка, македонка и не знам уште една која беше. И таму каде што ние мислевме дека ќе биде фаворитот Германија, Франција, ајде да речеме Македонија, испадна дека Франција остана без медала, Германија го зема второто, трето место, Катерина испадна четврта, црногорката прва, некако се измешаа многу интересно. Работите и... Тоа значи дека си четврта во Европа? Четврта во Европа, не е лош резултат, меѓутоа за жал не успеавме да земеме медал. Да бевме четврти во Европа во фудбал, да спомените ќе им крене на фудбал. Да, да, да. Добро, среќа што тоа беше во мај месец или во јуни, кога беше европското, имавме три месеца да одмара ногата. Добро, судејќи, според ова сега се врет. Да. Мислам дека е во ред, докторот пак гледаше, кажа дека е во ред. Добро, треба време за да зарасне тоа во сега исклучи. Не беше нешто страшно, меѓутоа сепак пред Европското првенство, дента пред борбите, отидовме кај доктор што е официален на Европското првенство, па пола саат он и јас спремаше ногата, мислам, скршен е филмот. Кој може, најмого да процени дали беше во време или не? Ти како тренер или ти како борец? Ти како борец и на време да го слушаш тоа гомли што е таму? Црногорката е малку постара. Она веќе следната година преоѓа во сениорки, а Катерина останува во јуниорки. Добре. Значи, од следната година неаќеа нема во категорија. Е поискусна. И знам дека тренерот Незин, па и по вака ми е пријател по турнири се гледаме, е добар джудист и светски шампион, актуелен. Тренерот Незин. Работи во некое таму владино обезбедување во Црна Гора. Значи, навистина е спремен крајно. Ние, не дека не очекува, она еднаш ја има победено неа на меѓународен турнир. И ние знаевме дека они се тука негде со знаење. И целата борба, значи Катерина ја водеше, целата борба. Беше во прашање, 5 секунди пред крај, беше резултатот 10-11-10 за Црногорката. За Катерина. Не, за Црногорката. За Црногорката. Ние правиме ипон, истекува времето. И сега вар систем ја дадов картичката. Еден за нас, 20 судии не побија. Значи некако... Од каде беа судиите? Не знам. Не е ни битно. Белгија беше на татами, а позади записничка маса, пошто тие европски и светски првенства навистина се богати со судии, може да има и 5-6 судии, меѓутоа 20 се тие што го гледаат во, не знам кој беа во моментот, неважно. Так. Значи навистина не можеме да се жалиме ние на судиите. Верувам дека било истечено времето, меѓутоа тука е нашата грешка што премногу доста тргнала во офанзива. Тие 5 секунди нога да крене или не знам како да кажам. Кобна секунда што не бутна и на психа и секако. Ногата беше важна да се заштити. Нема гајне, после тоа е покажа да. Дека е се во ред. Кажи ми, како е чувството да си четврта во Европа? Како е чувството? Не си прва, добро. Мојата цел беше прво место, иако беше со повредена нога, ама не се жалам и на четврто место. Мислам дека е добар успех и едноставно задоволно. Со тој резултат многу важно е да напоменеме дека, што луѓето не знаат, дојде до 13-та на планетата. Да. Со тој резултат. Во јуниорска конкуренција. Во јуниорска конкуренција, дојде 13-та, ние се трудевме да влеземе во топ 10, меѓутоа на Балканското па се случија други некои проблеми и така да сега падна на 22-ро поради дисквалификацијата. Не е важно. 13-та на планетата е сосема окей со оглед на тоа дека ги има преку 80 девојчиња, тоа е јавна, на спорт дата е јавна... Па каде застане на 13, бак сузни?
Ме интересира, што се случи читав за дисквалификацијата? Да. Балканско првенство во Бања Лука. Интересно е за вас, новинарите, интересно и за сите гледачите, дека фактички Балканската федерација, па и светската, ја водат грци. Добро. Гркот е председател на Балканска федерација, многу некоректен човек, за разлика од председателот на светска, што лично бил во Скопје, и немаме никакви проблеми со него, меѓутоа ова е некој специфичен вајда карактер, не е важно. И целата програма фактички ја водат грци. Спорт дата програмата ја водат грци. И од Сабалето имав ја борци пред неа. Значи, водев деца со истата мајца. И која почна незината борба, немаше ни 10 секунди, он, значи, како председател, ја не знам кој е тоа правило, доаѓа до мене и ја прекинува борбата, вика по судијата, меѓутоа судијата па професионалец, па не ја прекинува борбата. Добро. И тука настанува, ја прво него разбирам што ми збори, де меша англиски, де меша грчки, нешто покажува, влече за мицата некултурно, знаеш ли кој сум јас, нешто така. И најднеш завршува борбата, Катерина деконцентрирана. 100% гледа дека нешто се случува помеѓу мене и он дојден со двајца грци, нешто, не знам што е поентата. И во рокот немаше ни една минута, не исчезнуваме од целиот програм од спорт дата, како да не сме ни дошле дисквалификација. Катерина дисквалификација, а јас можам да ги водам другите деца од трибини. И фактички се побунивме до организаторот, организаторот дига раменици, не е до нас, на записничка маса и таму грци. Дори тој безобразен на Катерина и вика, тргни се, ќе викнам обезбедување. Мислам, страмот тила си беа тоа, ама фактички од 13-то место, другиот ден паднавме на 22-ро на светска ранглиста. Меѓутоа, тоа е, понатаму другите деца ја ги водев од трибини, односно праќав друг тренер на столче. Тешко, тешка ситуација, меѓутоа, што е тоа е, заврши тој турнир. Другите деца си поминаа како поминаа, имаме едно второ место, имаме две трети места, солидно поминавме. Честитки до сите. Да, солидно поминавме. Не сме се виделе да, да поразговараме на оваа тема. Солидно поминавме, само штета, што ја интересно е што многу држави ми придоа, односно наредниот турнир за 15 дена беше во Бар. Таму барем сите српски, црногорски, хрватски, словенски екипи придоа и дадоа онака поддршка, признание како може. Тоа исто како сега председателот на Европска или председателот на Светска да прекине борба или да дисквалификува борец, па вајде има некои правилници кои може. Да, кој може, кога може. И на крајот на криштата, што е многу важно ете и луѓето да разберат, мојата мајца може да биде со Мики Маус. Така е. Тоа само за уфинале ја морам да бидам во одело. Добро. И да не сум во одело, тоа е протокол, тоа не е. Протокол во ред, ако не сум во одело, може да ме отстрани. Да. Меѓутоа, не може да го дисквалификува борецот. Се случи еден таков, да го наречам, инцидент. Што е тоа? Значи, да збориме за позитивни работи. Да, не, ќе збориме некој. Сега да кажем на споредба. Да, Русија е може би суспендирана од надпревари, меѓутоа спортистите се надпревуваат како под олимписко знаме. Да, така е. И така натаму, и така натаму. Значи, не морало да биде. Малко не ми јасно. Се зошто заради тебе, На мајцата моја, баш... А што пишува со Македонија? Позади пишува Јујицу Македонија. Епа? Сите, ние имаме и правник у Федерација. Он вика да е Јујицу оф Македонија, некако и да разберам дека он нешто, па сега не е Норт, ја Норт не ставам, па ја нема таа сила. Меѓутоа, Јујицу Македонија, па ја и во, на Европското првенство во Крит, гледав мајци кај што пишуваше Македонија. Да. Па и аеродромот во Солун се вика Македонија. Меѓутоа, тоа е тоа. Тоа е политика више. Интересно е, пак ќе кажам сега, значи, ние со тој човек имаме на секое првенство каде што е он фактор, проблем. Секаде. Ниго нема знамето. Знамето се става тек другиот ден откако од Македонија ќе реагира председателот. Да сме ги симнеле МКД. Како МКД да ги симнеме? Тоа е официјално признаено во цел свет. Па потоа освојува трето место во 2016 во Подгорица на Балканско првенство. Ја прозиваат на пиедестал, не и дава да се качи на пиедестал, медалот ти го дава на паркет, буквално него фрли. Значи, тој човек, секогаш проблем со него имаме. И симптоматично беше што јас од Сабајлето водев и други деца на тоа балканско право, седев како тренер,
Е сега, дали он не беше дојден? Дали не ме видел? Дали ја не знам што е? Меѓутоа, такво демнење, да она кога ќе влезе за 10 секунди, он да биде у таа толпа од 500 луѓе таму, имаше 10 борилишта, точно до моето столче застанат, со 20 други грци, па и тоа не ми е баш верно. Добро, може би, кога те почнува да важи како голем фаворит на тие направи, може би начин да се елиминира. На светскиот куп кога беше прва, вие не поканивте одма во емисија, тоа беше навистина европски бум, никој не очекуваше, тогаш и Русија се натрвуруваше, она победи и Русинка, што се број еден у джиу-джицуто у цел свет. Тогаш имаше две гркинки, второ и трето, и германка беше, извини, Русинка беше втора. А Катерина беше највисоко на пиедесталот и тоа беше буквално одекна и дека малку и политички е, ситуацијата беше таква. Сега дали, не верувам дека она па некој толку се плаши, не, а секој дојде да победи или да изгуби, меѓутоа, се случи што се случи. Тоа е исто и Македонија влегува со Германија и со Холандија, пример. Ај се, у кошак, у фудбал да победи, ама толку можеш се, не можеш да... Со нив, така и они знаам, кога се вориме со Ацарска Македонија... Не верувам дека они толку би се замарале да пратат она со кого е. Напротив, она првата борба и беше со Црна Гора, втората и беше со Израел. Мислам дека гркинка и немаше во... Немаше. Гркинка мислам дека и немаше во категоријата. Меѓутоа зошто ја не бев отстранет на првата борба уште со Бајлето, него бев отстранет у два, не ме видел или? Не те видели дека си мал. Жал ми е што може би требаше да попуштам, не знам што требаше да направам. А што требаше да направам? Не ми е јасно. Меѓутоа и она е па така скроена, не потлекнуваме значи под такви политички нефер, некоректни. Да, победиме на борилиште. Победиме у борба, победиме некако поинаку, ама да ме влече за начин... на овој начин не дозволувам на трибините, ќе седам, не дозволувам. Сега некој, потоа од многу спортисти у Македонија добив и од борачи, џудисти, така натаму поддршка од новинари. Меѓутоа имаш и такви коментари, ги оштетуваш децата со твоето, сега ти не признаваш норт, меѓутоа децата стра, нешто така. Не знам, појако нешто кога е од мене, сега јас како... Ама зашто не, тоа е веќе срамот не е на ваша страна, дали е норт или не е норт, не е битно, еве си носил Македонија. Извини, господине тренер, како ли те викаат тамо, напушти го, дали тоа што си се неофициално, нема, што не изгледа... Тоа ми беше и мене збор. Што има оно да страда заради тебе? А судијата, тежок професионалец, он дури со кондурата сгазна. Сгазна на татами што, например, во Јапонија е тоа, не знам, смртна казна. Значи, не дозволило е родител, тренер, ученик или било како лице со татами да, како на леп да сгазне. Ова некако без култура, меѓутоа судијата по професионалец, не ја прекинува борбата. Ама Катерина, гледа дека нешто се случува. Јасно ви, концентрацијата паѓа. Деконцентрација, не ме слуша мене да ја водам. Да, сега што е тоа. Една друга работа. Имате реагирано во Европска, Светска... Реагиравме во Европска, председателот е од Словенија, наш добар пријател, поддржувач. И што не може ништо да направи? Отпосле се разбира дека не може ништо да направи. Имам една многу добра информација што он ќе се кандидира за председател на Светска. Мислам дека и поддршката ќе му ја дадеме целосно и мислам дека сосема во друг правец ќе се движат работите, доколку Словенецов стане председател на Светска Федерација. Веќе ќе имаме и други некои можности да организираме некој надпревар голем кај нас и правдина да бараме на друго место. Сега понатаму ќе... Меѓутоа, председателот на Светска е исто така грк, меѓутоа многу коректен, многу приступачен човек, немам ништо. Да, ама сигурно нема против своје доди. Па нема доди против своје, меѓутоа еве во Скопје дојде. 2010-та дојде во Скопје, уште бевме под голем притисок од Грција, нерешени прашања, далеку од тој преспанскиот договор, меѓутоа човекот дојде и на македонска химна си стоеше и правилата си ги немаше никаков проблем. Дури чудно што никаде во регионов нема дојдено. Тоа е навистина не може да постигне од каде на планетава да стигне со џиу-џицуто. Склоп на околности беше во Бугарија и дојде на турнирот во Скопје. Гледам дека емоциите после да повторно да навира. Кажи ми, Кате, во тој момент, кога видите дека околу таткот и вашето ќоше, како да кажам, се случуваат тие работи, како се чувствуваш ти? Мислам,
многу е непријатно со една страна некој може да ти ја зврекне, но извини, вака низ измени тоа спортски и народски. Дали да се бранеш од таму, дали да мислиш таму, во каква ситуација? Тоа наречено, дали да се тепам, да не треба да се тепаме со некој. Бев збунета прво. Кога излегов од борбата, помислив дека нешто станува збор за мојата блуза. И не ми беше јасно што се случува. Кога сватив дека станува за неговата блуза, не знаев дали да плачам, дали да се нервирам, дали да се тепам, што да правам. Ама не е решение тепачка. Во тепачка имам тепачка со, со девојката противник, што ќе правиш уште? Со него ли ја се тепаш? Не беше решение да се тепаме, бидејќи сепак има и други борци. Така, не дај Боже, може цел тим да не дисквалификуваат. Се помирив со фактот дека ме дисквалификува и тоа беше тоа. Отидов таму, кај главните на сајтот Спордата, кога прашав зашто... На англиски збори перфектно. Да. Сакам да се расправам, ама не можам, бидејќи не го знам доволно добро англискиот. Го знам, ама друго е на ниво каде што треба да се караш. И го прашувам зошто, тој ми вика председател, викам па што ако... На крај дојде председател, ми рече девојче трни се, не сакам да те гледам, ќе ти викнам обезбедување. Да. Страшно, страшно. Тој е приморана да се тргнам. Спрема едно дете, спрема еден борец, така да... Па кога е Балканската федерација, фирма на татко му се да. Помеш. После тоа имав некои дипломатски разговори и преговори. Следното Балканско првенство е доделено во Подгорица. Разговарав со председателот на, на Црногорската джиу-джитсу федерација. Кажав дека ќе размислиме дали да учествуваме доека е тој председател. Имав на некои разговори, преговори, дека сепак треба да се обединиме, дипломатијата малку повеќе да е застапена, да, да се бориме на маса, исто како што се бориме на татами, да можеме да ги надгласуваме, барем што сме тука регионов Србија, Црна Гора, Бугарија, Македонија, па и Кипар може би и така натаму, затоа што многу јако лоби се Грција, Романија, многу јако лоби имаат околу, околу Балканската федерација и така тие вајде се интересни, интересни места и, и, и околу финансиските прашања. Значи, тоа не е било, било како. Ама интересни така, да, ќе решиме, ќе решиме понатаму, имаме време до, до другата година, до септември, што како ќе, ќе делуваме. Знаете што ме, ме интересира, како еве во моментите кога се расправавте со Гркот, со председателот на Балканската федерација, предпоставувам дека борбата се одбивала и не се одбивала. Се одбивала, меѓутоа не веќе. Течеше, течеше, течеше борбата, да. Меѓутоа имало околу вас луѓе. Да, многу луѓе. Гледаш, пратеа што се случува? Да, доа поддршка сите, значи, наследниот турнир во Бар. Дојдоа, дадоа поддршка, сите сватија што се случува, на сите не имаја... А во тие моменти никој не изагира ништо? Не, не, не. Секој се чува кожа? Секој си, си бега од белјата, може би не знаат зашто се работи. Дошел лично председателот на Балканска нешто да, да реагира. Иако ние во, во Светска федерација, автоматски во Европски и во Балканска, сме примени како Норд Македонија. Тоа е по некој автоматизам. Добро. Ја да се прашувам, не би ни влегол ако треба така, меѓутоа неважно се не тоа. Тоа е не, не затоа и сме учесници на европски, на светски и на балкански, меѓутоа на сред борба да, да дојде таква личност што води таква федерација јака и да се расправа со некој обичен тренер да да, да кажам да да го не не знам. Добро. Доколку доколку сакал да да реагира на тоа, требало пред да почне надпреварите, значи пред да почне пред отварање и така натаму на турнирот, на првенството, нели, да каже извинете, не можам да овој да се надпреварувате под тоа име. Да. Под Норд Македонија. Тогаш е во ред. Меѓутоа ти на, на, на пола борби 10 момчиња си водил. Да, да, 10 борби веќе одржани да прекинува баш неа, мислам многу е невкусно во секој случај. Останативе што од после дадоа поддршка. Тоа исто вика како ја у Црна Гора сега излезам на татамијот, имам мајца сласно случајно на која да. Што пишува Германија. Па тој нема што право се, нема право да рече ти не можеш Германија ти пишува на мајцата, нема а ти си од Црна. Да. Тоа е така се погодила мајцата во моментот и тоа. Па, добро, финалето мора само да се само таа, имам таа ја носам, се шуја према. Да, или купена ми од тука, има таму и штандови, мислам, не знам. Да. Тоа е. Што следи сега? Па следи најважниот настан за нас, тоа е Скопје Опен. Кога? Не, не успеавме да поразговараме пред емисијата, али одлично. Да, одлично што па не, да ти кажам, овој период ми е сесо најавиве Скопје Опен, па следната недела можеби следниот месец е Златен гонг.
Обично сме уист месец, да. Да, со Златен Гонг, па имаме договорено со председателот Примислав Димовски да гостува уште еднаш, гостуваше пред да. Месец дена отприлика. Меѓутоа му ветим дека повторно ќе викне пред почетокот на Златен Гонг да видиме до кај сме што сме. До каде од подготовките? Па подготовките се на највисоко можно ниво. Од година во година на вистина стануваме онака сериозни на мапата на меѓународните турнири. Тоа ми беше следното прашање, до каде сме ние на картата на джиу-джитсу. Значи оваа година многу важно и за мене, за Федерацијата, за Македонија и за сите жители, дека системот на техника, на бодување ќе биде по принципот на Европски светски првенства со VAR систем. Еден судија на борилиште, двајца позади мониторот, борбите ќе се снимаат и секој тренер ќе има право да даде челендж додека не е задоволен, доколку не е задоволен од некоја судиска одлука. Значи тоа е навистина од Словенија доаѓа целокупната техника, тоа го плаќаме ние како федерација, не е важно. Меѓутоа се представуваме во едно стварно одлично издание. Тоа го препознаваат државите. За информација, германците се веќе најавени, што мене како држава ми беа најважни. Так. Турците, бугарите, словенците, хрватите, ссрбите, црногорците, бугарите. И ќе биде сосема, може би и бројот не е за... Пазете, во Сараево имаше 400 и кустур борци, да. Ние може би ќе имаме 300. Меѓутоа, како држави, како квалитет ќе биде турнирот појак, сигурно. Сигурно. И многу важно е Јадранската лига, на која што јас сум председател веќе 7 години, може би 8 веќе, ќе биде финалето во склоп на турнирот. И многу добро е што оваа година имаме рекордни 8 екипи пријавено, со тоа што оваа година првпати Бугарија влегува во нашата Јадранска лига со свој борци, а тоа е навистина еден супер спектакл за гледање, каде што 6 борци во сите категории тежински настапуваат против други борци од друга. И така тоа дрво кој ќе биде првак на Јадранската лига, втори, трет. Е, сега ме интересира каде ќе се одржува. Ваков турнир да. Сигурно заслужува една поубава сала, да не видиме некоја школска сала. За жал, Борис Трајковски има некое во ракомет некој европско кадетско, така ни кажа од таму, таму не можеме. Под Кале големата сала не може, малата нема трибини, има три реда има трибини. Мала, таму не може да ги собере моите... Јане Сандански 90.000 денари е малата сала, малата. Тоа е неиздржливо, неиздржливо. Кисела вода, мојата општина каде што живеам, 22 години работам со спортските клубови, не го препознава овој настан, за жал, како значаен за општината, и ние оваа година турнирот го правиме во општина Илинден. Во спортската сала Гоце Делчев. Значи, благодарност до тамошниот градоначалник. Салата ја земавме бесплатно. Нова, убава, чувана сала, поради тоа најверојатно што и нема многу. Ја добро ја знам таа сала. Фантастично и местото е многу убаво. И местото е многу убаво. Тоа е во Скопје на, буквално ти кажем, е на спортски центар, бидејќи на километар од тука има и спортски игралишта, фудбалски и така натаму. Па ние веќе земавме два хотела во близина на Илинден. Во Илинден за жал па нема хотел. Имало Петрович. Да, нешто во околина Белви, некои други, не знам, во смисла да бидат блиску. Во смисла да бидат блиску. Пред се тие што ќе водат техниката, суди и така натаму, меѓутоа и да се реваншираме на градоначалникот, на раководството во општини Линден, на спортските работници, дека се ние нема пак да ги носиме во кисела вода гостите таму да јадат, да пијат, да спијат. Да. А салата, меѓутоа, тоа можам јас да го возвратам, да два дена таму има 300 луѓе. И убави ресторанчиња. Има убави ресторанчиња, шала на страна, меѓутоа на вистина, на гостите ќе им се македонската храна допадна таму. Секако ќе им се допадна. И така, секој е лошо за добро, турнирот мора да тече, па макар и на ливада да биде. И сега им кажем и кога е? 19 ноември. Тоа па е. Значи 19 ноември, сите љубители на джиу-джитсу спортот во населба Илинден, во салата Македонија, Гоце Делчев. Да, и Македонија пишува на едната страна, официјално е Гоце Делчев. Да, во салата, таа е една сала во близина на училиштето Гоце Делчев.
и да навиваме за нас. Како се натпреварува под името Македонија, како репрезентација, па, како не, како мислам дека како тимови ќе настапиме, чисто да ги представиме сите клубови. Оние клубови од Македонија што ќе донесат. Од наша, од наша земја колку клубови? Па сигурно 6-7. Сигурно 6-7, да. На Врот Скопје има некој? Па има. Штип, Прилеп, Битола. Во моментот што да, да, добро, добро, што ми се сигурни, да. Така, одлично. И се очекуваат некаде околу 300 борци. Па ја мислам дека ако имаме 300 борци, ја ќе бидам супер задоволен. На колку борилишта? Па, три борилишта се сигурни. Не знам дали ќе има место за четвртото или четвртото ќе треба да го направиме за загревање. Тука сме со техничко раководство. Има ли простор во салата за три борилишта? Има за четири, меѓутоа, кнап од кош до кош, мислам дека три ќе бидат сосема окей, со тоа што техниката е така добро усовршена, да борците својата следна борба ја гледаат 20 минути унапред. Значи, толку е системот добар, квалитетен, нема микрофони, прозивање, бил тука, не бил тука, тоа нема. Они си знаат. Турнирот почнува, они на четири монитора гледаат кога се бори, во кој појас, каква боја, и тоа е беспрекорно. Сакам да кажам, ќе тече брзо, тивко, педантно, културно, и од 15 часот почнува Јадранска лига, едното борилиште се ослободува за Јадранска лига, сигурно 2 саата ќе трае Јадранската лига. Колку дена ќе трае? 2 дена? Не, еден ден. Стартуваме у 10 сабајле, саата имаме, значи, уште од петок. А добро, ќе има време во тој ден да се заврши сите овие борби? Ќе има време. Сарајево заврши во еден ден. 70, тоа се 2-300 борби. Па видете, на Европското имаше 1300 борци у 3 дена заврши. Во 3 дена заврши. У Сарајево имаше 400 борци, исто во еден ден заврши. Ќе го поканите Гркот? Па Гркот секоја година ги каниме и никој не доаѓа. А Бугарите ми доаѓаат 5 клуба. И јас одам во Бугарија. Ти има екипи од Грција? Не верувам. Што толку по, они се наѓутили на нас? Не верувам. Кате па не ги тепе толку? Секоја година ги каниме не доаѓаат. А Бугарите доаѓаат 5 клуба. 5. Во која категорија ти? Во сите, можно, што може, да. Во незина, во една старосна, во една тежинска, во неваза се бори, во друга дисциплина. Кога ќе поминеш во сениори? Помина? Не, другата година. На 20. Не, на 21. Ќе наполнам 21? Не, 20. Мислам дека е. 27. 20 што наполниш, мислам влегуваш во, или 21. За две години беше е сениорка. Добро, ајде да те прашам, дали? Колку години е активно одиш на турнири и на првенства и така натаму, дали се сеќаваш? Не го прашам тоа, ти ми каже нешто друго. 6 години. Он ми служи за други, за политички работи. 6-7 прилика толку се. Дали отприлика се избројала колку медали имаш освоено на сите тие? Не сум ги бројала, ги броев оддамна беше тоа, имаше неки 30 можда плюс минус, сега бројката е зголемена, не сум ги бројала. Зголемена, сигурно е сеќи 50 може би. Можда. Можда од тие се половината злато, предпоставувам. Да. Сигурно. И кој злато? Дали еве се помалку ќе избрчам работа, дали твојата матична општина најде за сходно да те повика на еден прием градоначалникот кој да е да рече ова девојче ја прослави општината, еве има 30 златни медали, да го прогласиме за спортист на кисела вода. Дали се случило тако нешто? Не. Тоа мислам дека последен пат се случи кога го освоив златото светскиот куп, да. Бев и на европско и на балканско. Така? Не можеше тогаш, немаше сила што тогаш мора. И од тогаш навака се јавували општината можеби, значи можеби како некој, не знам дали АЦ или федерацијата разговарал како може би помагател, ете, донатор на твоите патувања, на нешто брдеш. Не за Скопје Опен не одбија нас. Меѓународна манифестација што ретко кој спорт може да ја донесе во Скопје, општо во Скопје. Каде што ќе има 7, 8, 9 држави сигурно, меѓу кои Германија, Словенија, Турција и така натаму. 3 дена гостите да се тука во Скопје. И тоа општината не го препозна. 19. ноември. 19. ноември. Општината ќе го запамети, може би, тој ден.
Еднаш се одржа во Карпош, 4 пати се одржа во, во Центар, 5 пати во Кисела вода. Добре. Се одржа, од кои што 3 пати немавме никаква поддршка, 2 пати имавме поддршка и покрај тоа ние го работевме во Кисела вода од некои си мои лични патриотски убедувања. Меѓутоа, овој пат решивме да се тргнеме од Кисела вода, за жал, доколку општината и понатаму не игнорира, може би клубовите ќе ги тргнам од Кисела вода, па ќе тренирам деца негде во друга општина, најверојатно во центар. Или, не знам, околу најблиску што е. Ете, тоа би било мојот... Никого тоа нема да го засекира. Ова е изјава која што па добро сега, не знам, дали не би засекирало некој... Нема да ги засекира, верувам, ништо тоа нема да биде. Ние термините во Дуња ги изгубивме. Не тренираме во Дуња, во Кисела вода, училиштото што е до општината. Да. Термините ги изгубивме, не ни ги дадоа. 5 години во Дуња трениравме детшиња, кога салата беше руинирана, не искрешена од 60-та година, една од погнасните сали во општината. Дојде новиот градоначалник, одма се зафати со реновирање, немаше парно грејење во 21 век. Ние како клуб купивме тајфон и така натаму донесовме струја. Сега која е салата реновирана со градско парно и со сите услови, ние не добивме термин. Интересна работа е, колку што ја знам, градоначалникот ти одрачува. Да. Не сум, он може би и не е запознаен со ово. Вие сте исто одрачува клубот. Да, така е. И... Може би не е запознаен, може би треба да размислам некако да дојде до него целиот овој разговор. Многу лесно може да дојде, воопшто не е. Некој гледа емисијата. По некој гледа емисијата, многу лесно може да контактираме. Може да контактираме со него, значи воопшто не е проблем. Дали е запознат и зошто не дава? Мислам дека не е дојдено ова до него. Мислам. Добре. Не сакам да верувам дека он знае дека има ваков спортски клуб, односно федерација која што работи 22 години во општина Кисела вода, каде што има дете што има од светски куп донесено златен медал и претендент за европски светски шампион, а општината дава 0 денари. И клуб кој што носи 300 боси на манифестација која што е можеби најголема... На крајот на криштата и не мора да дава финансиски средства, доволно ќе беше да каже, обезбедена ти е сала. Така, сега да кажам, можеби најголем настан до крајот на годината ќе биде ова. Тоа е дефинитивно. Во джиу-джицу во Европа. Не, може би не може да не нагаѓам, меѓутоа на Балканов сигурно и се да се лишиш на таква... Мене 10 германци сега со авион доаѓаат на турнирот, 3 дена и си одат со авион. Прават 2000 евра трошок за, ајде така ќе речам, за кој турнир? За Ускопје нешто, за Уилинден. Меѓутоа... Да, како и да е, ќе имате сега што ќе говорим ова година од жителите на насел Уилинден, бидејќи ова ќе биде манифестација која што ретко се случува во тој крај. Видете, секој е лошо за добро, од друга страна, па ние кога имавме поддршка од Кисела вода, немавме од Агенција за млади спорт. Сега, фала Богу, па имаме од Агенција за млади спорт. Така да Агенцијата го препозна како традиционален, 11-ти поред, тоа е навистина тешко да се изработи, и на овој меѓународен турнир Скопје Опен, ќе се има представник од Агенција за млади спорт, верувам дека тоа ќе биде Наумче, да го отвори турнирот, градоначалникот на општина Илинден, спортски работници, ви кажав, ќе има и повеќе, ќе ги поканим амбасадите и така натаму на државите. Мислам дека ќе склопиме една супер одлична приказна, што пак ќе решам за жал, без Кисела вода, апсолутно. Без Кисела вода. Вред, тоа е тоа. Димаше драче во спортска сала, верувам дека тоа таму ќе беше одржано, меѓутоа ќе беше некако... На голема врата кажувано како драчево. Да. Некако... Поголем реклама од спортот никогаш немало во секој случај. Да. Ова ќе биде и огромна реклама и за Илинден и за... Салата во Драчево. Пропаѓа за жал. Друга голема сала за вакво... Нема. Големо надпреварување нема. Најблиску се трите сали во Кисела вода, меѓутоа тоа е што е. Борис се зафатена, Кале е мала. Па пропаѓа и салата во Кисела вода, големата вода. Форца ни е у Карпош, ни е далеку, центар. Ја не сум дански, скапо многу и така. И тоа е тоа. Колку медали? Во сите категории? Не можеме. Многу медали, сите категории ќе се спријавам. Кој дојде, дојде. Сега имаме германка. Германка, Источно Сараево, Словенка, да.
Значи, силна конкуренција, Словенката во Сараево изгуби од Катерина, постара девојка, плаче. Можеби си удрила јако. Јас направив еден гест, го замолив организаторот уште една борба да направи, да не се пресоблекуваат. Ревијална уште една, победи Словенката, меѓутоа она веќе имаше еден златен медал во преходната категорија. На пиедестал ја изводи Катерина златната медала и ја даде на Словенката. Браво. И таткото, и нејзин тренер, не може да верува онака, вика ова, вако фер плей, вика, не сум сретнал. Прво, вика, најверојатно ќе дојдем у Скопје, ми е мило да дојдам, а второ, вика, листови даваат таму, кај што секој клуб попунува, кој би го предложиле за најдобар борец во У12, У14, машки, женски, така натаму. Ја, вика, моето, вика, ќе го отстапам од Словенија, Ливче, ќе ја пишам Катерина. И фактички Катерина го доби пехарот за најдобар женски борец. Така да во старт ја имаме Словенката, Германката. Ќе биде незгодно. Малку ќе биде притисокот голем за неа. Да, дома пред своја публика. Ја тоа го размислувам. Ако дојде Црногорката, што не верувам дека ќе дојде, ама ако дојде Црногорката, Словенката, Источно Сараево имаме добар борец, Германката и малку ќе бидеме под притисок од публик, од трибини, од незини, од школо, па таму во физкултурно учи, Како се носиш ти со, како поднесуваш овој, како би рекол сега, товар на славата, сепак си ти некој нешто во спортот овде, во Македонија. Го чувствуваш ли како притисок? Не е притисок. Е, одиш, па те гледаат, па те познаваат, па другарки. Тоа е задоволство. По прва лига, у борец. Футбол на крај со футбол. Намерно молчам, не го спомнам, зашто нема со што да се пофалиме па тука. Задоволство е, кога се вратам од турнир, без разлика дали е голем или мал, добијам едно браво, честитка од школа, од друштво, од семејство, од било кој. Не е притисок, задоволство е. Не е мило. Што ја представувам Македонија? Кажи ми, кој ќе излезе со друштво, се осеќат ли сигурни? Да, зашто никој не ме закачи во тоа смисла. Што би ти кажеш од него? Значи, подготвуваш, имаш уште еден месец непол. Почнувте со фул припреми сега? Не сме со фул. Нешто нема потреба, нели? Не сме, добра кондиција. Мене повеќе ме плаши притисокот дека е дома, и ако дојдат овие борци што ги кажав, малку ќе биде. Па добро, нека дојде, па тоа е тоа сега. Веќе сите очекуваат злато, сите очекуваат победа. У нашиот спорт можеш да кикснеш многу лесно, мала деконцентрација или невнимание да ја сврти борбата. И ама притисокот ќе биде голем, ама ќе мора се согласиш токму тоа, токму овој притисок, ако успее да го надгладе и успее да победи. Условно речено, не мора да биде злато, меѓутоа е Словенката, Црногорката, Босанката и така натаму, Германката. Значи, тоа е тоа, ако успее ни да ги победи, веќе е подготвена за повисоки достигнувања. Точно достигна. Е тоа. Значи, психолошки е спремна. Она физички, да, може би ќе биде, меѓутоа секој спрсок глава се работи прво. Психолошки ние на европското медалот го изгубивме. Да. 5 секунди она не успеа да го додржи резултатот. Буквално у последната секунда она добива удар во глава, додуше ударот беше малку и тежок, она падна и доктор влезе и тука пробавме нешто да тоа да не биде поен, да биде казна, и за истек на време се побунивме. Ете, тоа ми е некако како и пак се враќам на, значи, психолошки. Ама видиш, добро, тоа е, и сам не знаеш, долго време си во спорт, цел живот прљави игри колку сакаш. Да. Прелјави игри колку сакаш. Затоа јас на моите борци им кажувам, направи разлика 5-6 поена, па после правиш тоа што ќе правиш. Правиш тоа што ќе правиш. Меѓутоа, не може на, не, е бит. Не може на тесен резултат од 11-10 и последните секунди ти да се опушташ. Тоа е недозволиво и тоа не чинеш. Е, чекај се, застани малку, каде? Едно прашање за тебе, ама честно искрено да одговориш и пред мене и пред македонската јавност. Каков е Александар како тренер? Знае ли да почне да вика, како се вика, да гестикулира, да ве кара? Да вика. Па не знам како да викам, не знам како да кажам.
Што ја прави некој? Викање секогаш има. Секој тренер вика, секој тренер... Се љути ли на вас понекој? Љутење нема. Не би бил мораш да победиш. Не е тоа мораш да победиш. Кај нас е битно е да излеземе од борба здрави и живи. Мора да викне тренер. Секогаш има понекогаш така да подвикне. Обично е смирено. Се е смирена ситуацијата. Нема викање, полека, ајде. Полека ме води, смирено ме води из борбата. И да викне, го разбирам. Не, немам трема ако ми викне или да се исплашам од тоа. Добро, ти немаш трема. Другите? Да. Другите како се? Другите... Го има ли она паде ли ти рекао да пазиш нова? Да... Има такви работи? Има, ама. Има. Редко. Редко. Александр? Ние ако сме, дошли, да викаш? Ако сме дошли у тие три минути да викаме, ние викаме три месеца за тие три минути. Па не, добро, е, во секој случај дали спремаш една тактика, меѓу тоа не зависи тактиката само од вас, зависи и од другата страна. Okay. И они си приготвуваат тактика, гледаш дека не иде, тогаш знаеш да избувнеш. Не да избувнам, него како на почетокот на емисијата што кажав, некогаш знам, барем со Катерина и со некои борци што ми се постари, поискусни и што ме слушаат мене и покрај трибини, публика и така натаму, да ме прати мојот глас да го слуша. Тоа е тренинг, вежба. Минатиот пат која бевме во емисија, мислам дека изборавме и за тоа. Тоа се тренира. Како ти... Како ти да го слушаш Боресот? Па има борци, тоа е изгубени случаи, ти му викаш, името му ги изговараш, он не може да те слушне. Збунет, исплашен, нов и така натаму. Со неја сум на една таква линија, без викање, да ја водам, да ме слуша, таму се бори, таму ме слуша, и знаеме некогаш и во текот на самата борба да ја смениме тактиката. И многу пати тоа дава резултат. Многу пати. Кој се сватиме дека уствари борецот наместо карате работи джудо подобро, или наместо джудо работи подобро не ваза, ја само ќе ја сменам тактиката, бегај од тој дел, влези во тој дел, пројди во тој дел и знаеме да свртиме некогаш. Да свртиме борба у наша корист. Ајде се вратим уште малку на ова Скопје Опен. Да. Бидејќи тој е главниот настав, само едно прашање. Значи, на 19-ти е Скопје Опен. До крајата година има ли некоје надпреварување уште? Има уште еден добар турнир во Бугарија, во Русе. Во Русе. Русе. А Европско светско првенство следната година нешто ти има? Светското првенство е за 10 дена во Абу Даби, таму имаме пратено веќе сениор. Неговата борба е негде на 5 ноември, мислам дека е неговата борба. Само еден имаме? Еден имаме, пратено, сениор, се бори во дисциплината неваза. Ете, направивме грешка што не отидовме со Катерина, може би, она некако се плаши, не знам, притисокот од такво едно големо надпреварување. Тоа преовладува, јас сум тоа сигурен. Ти бора да помине 7-8 борци се и на светското првенство, можевме да се бориме и таму, па макар и да ги изгубиме сите борби. Ето, као надпреварување е многу... Да, битно е да се почувствува што значи... Добро, што е, тоа е... И Скопје Опен ми е некако притисок за организација, да сум тука, друго... Да, може би и не мора да се брзо тука. Така, да, наредната година не ја ќе и биде... На година ден е Светско првенство? Добро, не е ништо пропуштено. На година, не е ништо. Сега да кажам, пошто ви, ако не дадете во емисијата, предпоставам дека, не знам, никој до сега не е споменал дека ќе има Скопје Опен. Може би во оваа емисија првпат се споменува дека... Па првпат од причина што јас во понеделникот после враќањето од Сарајево и почнав, стартував со кампања. Затоа што многу турнири во меѓувреме има и само ќе се направи конфузија. Јас ако се уфрлам помеѓу Крит, помеѓу Сарајево, помеѓу Бања Лука, помеѓу Балканско, некако конфузија. Вака сите турнири истекоа и сега останува Скопје Опен и почнав со кампања од понеделникот. Предпоставам дека ќе има во буџетот ви е предвидено флаери, мајери, телевизија, реклами, нешто на со 300 борци во околу голем турнир е сепак нешто. Да, буџетот е, пазете се. Добро, ограничен е, знам дека ограничен. Буџетот е смешки, меѓутоа добро, пак ете, имаме поддршка овој пат од агенција за млади и спорт, сва среќа. И ќе бидеме малку поопуштени во тој дел. Добро, ме интересира, нема ли фирми кои што донираат нешто, е сакам често да биде спонзори на овој турнир? Па, нема. Тоа со во учерите само. Фала му на Бога што
со ваучерите малку живнавме ние помалите спортови, помалите клубови, фирмите тука имаат својот интерес фактички. Он не знае што е джиу-джитсу, меѓутоа ваучерот ќе го откупи. И така добро, да, тоа е ваучер. Не, некој да каже нема интересира ваучер, леве иде на 2000 евра, јас ќе дам. Не. Имаме сега најава од Скопска пивара за донација за децата. Па и тоа е помош пак, ете. 300 сока, 300 води, нешто ќе такви некои донации имаме. А меѓутоа тоа добро, нека и тоа преку пријателства. И тоа нека меѓутоа да се повеќе, нека дава некоја сендвичара, сендвич нека дава. Да. Со зборувам така, па, не би. Можеби ќе успееме да најдеме нешто, некој спонзор. Mm-hmm. Можеби ќе успееме, не знам. Почнавме кампања од понеделникот. Так. Ние имаме 35 луѓе во организација. Значи само таа организација да по една мајца довлече, ете ги. Нема, овде видат мајците што се носат. Па веројатно. Ако бидат грците пријавени, сигурно ќе бидат тие. Запишува Македонија. Да, сигурно ќе бидат тие, а ќе видиме. Имаме време, ќе видиме. Добро, колку борци ти ќе водиш? Па јас ќе водам, па не многу, може би 15. 15 борци од твојот клуб? Од мојот, да. Од мојот. Сега ова не е надпреварување каде што мора селектор да седи на столче, него секој си има свој, така да 15 може би. Повеќе, може би помалку, се повреда имал, немал, бил тука, не бил тука. Горе, доле 15. Во Сараево матичниот клуб водеше 60 деца. Сега во Сараево клубот организатор водеше 60. Добро, сите овие 15 момчиња, девојчиња што ти ги водиш, се подготвени, не, да го почувствуваат. Нема логика да се лажеме. Добро е што им е дома. Добро, да битно да го почувствуваат, и мора негде да почне. Да. Значи тоа е идејата наша, мора од негде да почне. Каде, ако не на државно првенство, на Куп на Македонија или на Скопје Опен. Не може он прво па Машку Бања Лука да го водам. Него мора да почне од наши турнири, така да тука дома е, дошле родителите да го гледаат. Не да може ако се повреди тука е на 5 минути од дома, така натаму се. Ако водам 10 деца, на полномошно ги имам на нотар препишано, па мораш да му мислиш, вака таму ќе одат поискусните деца, на Скопје Опен ќе почнат, секој што сака да се пријави, нека проба, нели сепак фер е да му даде шанса на тоа дете. Да, во секој случај, што би кажал јас на крајот, времето не истече, еден убав муабет си направивме, она што би се рекло, нели, да, домаќински. Многу ми беше интересно ова со Гркот. И толку поради тоа го прочел, не ми се веруваше дека е председател на федерација може такво нешто да направи. Меѓутоа, да. Добро е што излеговте здрави и живи од сето тоа. Памет за друг пат, не носи мајци со Мики Маус. Не, дефинитивно Мики Маус ќе биде следната мајци или Драчево Република, нешто така. Ето така, направи само Драчево ќе биде. Северна Република, молим те, стави. Никако тоа не може да се случи. Макар и по цена на мојата спортска кариера, мислам. Јас ви благодарам што бевте мои гости, многу среќа на Скопје Опен, бидејќи тоа е на следното што не очекува. Што повеќе ми дали, не се плаши за светско првенство, не е ништо посилно од Босна или од Скопје Опен. Истите борци се и тие. Ќе те следиме и понатаму. Што да кажеме, нека заврши Скопје Опен, па ќе се видиме за неколку месеци, пак да видиме што ќе биде и како ќе биде. Хвала ви за големата поддршка што имаме од тебе, Сонце, од тебе како спортски новинар. Ето имаме шанса да се представиме и како луѓе, и како клубови, и како федерација. Секој сум тука за успешни луѓе и успешни борци. Ви благодарам што бевте мои гости. Почитувани гледачи, тоа беше емисијата Арена, се гледаме последен ден.